възрастта до ми полгодини, кое ще има астигматизъм на ученията и има позитивен диоптер, мислам, за... Така, да, ви слушаме. Продължете. Плюс 2,75, 2,25 и ме интересира около лекуванието. Дали то е само за помощ на очила или ти трябва и някои други хирурски методи или някои други посебни вежди, ако може да ми помогне доктор. Так, ке го слушнете веднъж и отговорът. Ви благодариме за явуванието. Да, значи астигматизмот е рефрактивна аномалия, значи тоа не е болест, тоа е само отстъпување од, да речеме, нормалното. Така да гледачката не треба да се грижи, меѓутоа она што е важно, важно е да се носат очила. Значи астигматизмот, ако нема страбизам, ако нема некој друг проблем, тогаш очилата треба да се носат редовно, постојано и да се прати сето тоа. Плусот, знае, со тек на време малку да се намали, во зависност од возраста на детето. Меѓутоа, основното, значи, лекување би било носењето редовно на очила и еден ден, кога ќе има 18 години, значи, евентуално да се планира некоја ласерска корекција, доколку детето сака, да, доколку условите тоа дозволуваат во смисла так, на диоптријата, на окото и слично. Меѓутоа, во моментот сега се очилата тие што треба да се носат. Носењето на очила и редовните контроли. Тоа е она што треба да го прават. Абсолютно. Во зависност, тоа е обично еднаш годишно, меѓутоа во зависност од диоптријата, во зависност од проблемот, некогаш е на 6 месеци, како ќе одреди очниот лекар, така. Так. Добар ден за следниот гледач, повелете. Повелете, добар ден. Добар ден. Да, во програма сте, ве слушаме. Сакам да ве прашам, се работи за операција на страбизам на 6 годишна возраст. Имаше искривување нели, на окото на левото око и се правеше операција. Меѓутоа, сега се појавува повторно тој страбизам после 15 години, 14 години. И сега ме интересира страбизмот како појава, дали може хирушки да се прави операција, дали е касно со оглед на возраста. И поизразите во афектна состојба кога детето е во нервно расстроено, тогаш е по-воочливо. Ме интересира дали со нова операција, дали тој проблем може да се реши, едно, и второ, дали возраста одговара за овој тип на операција. Мислам да не е касно. Дали окото се криви кон внатре или кон надвор? Кон внатре. Кон внатре, добро. Ви благодариме за јавувањето. Да. И ова беше, доктор Снежана, едно од прашањата кои што да, требаше да ги спомнеме. Да. Дали веќе еднаш излекуван, страбизам може подоцна во животот да се јави. Значи, еве, после 15 да, години, сега да, синот на гледачот, веројатно 21, така на 6 так, години направено. Да. Да, ова не е нешто невообичаено. Значи, знае да се случи да после неколку години, после повеќе години, сепак повторно се јави некој мал агол на кривење или поголем агол на кривење. Некогаш знаат очила да помогнат во тој случај. Све зависи дали, да кажам во овој случај, младиот човек, значи има некоја потреба од очар и дали има некоја диоптрија. Меѓутоа, доколку окото се криви и тоа него естетски му пречи, апсолутно може да се направи интервенција. Возраста сосема дозволува, така да мислам дека може да се обратат и да се направи операција. Така. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден, почит до водителката и голем респект до докторката. Ви благодарим. Видете, ја ќе прашам едно друго прашање, не со страбизамот, ако е дозволен. Ајде, повелете. Имам 72 години. Воа што ќе го кажам, го носам веќе 30 години. Ми се јавуе на очите првен еден круг, кој што ништо не гледам ни стој круг. После тоа се појавува жарење на очите, како кога ќе тоа осветли рефлектор или кога ќе тоа осветли апарат за заварување, точка која многу жари, постепено се шири и се губи. После нормално се гледам. Тоа ми се јавуваше
два пати месечно, еднаш месечно, после почна неделно, после сега ми се јавуе секој ден. Треба ли ја нешто да преземам или е касно? А го носам тоа 30 години може би. Скоро 30 години сте со тој проблем. Дали имате здравствени проблеми? Дали имате крвен притисок? Немам крвен притисок, имам терапија. Имам терапија. Тогаш кога го добив сесте, кога ми се случи, малку се исплашив, пошто ништо не гледам ја во тој случај кога ми е така. Так. Не гледам ништо. Само гледам жарење. Да. Треперење на светлина, силна светлина. Да. Добро, ви благодариме за јавувањето, ќе го слушнете и одговорот. Мислам дека гледачот би требал да направи преглед и тоа преглед со ширење на зеници да може убаво да се провери состојбата на очното дно. Не мора да значи дека е нешто сериозно. Према ова што го кажува може да се случи, да станува збор за, како што ние го нарекуваме, амаурозис фугакс, односно како пролазно слепило, така го нарекуваме, кога постои спазам на крвните садови и тоа знае да го направи, да речам, овој проблем, како што гледачот кажува, да не гледа еден период и после тоа видот се враќа. Проблем е ако тоа почне да се повторува. Значи, треба сепак да се побара причината и најверојатно е на ниво на крвните садови. Пред се треба да направи еден добар интернистички преглед. Не е доцна, рече, дали со оглед на годините кои што ги има, треба така воопшто не е доцна да се направи. 72 години, да, и треба. Значи, тоа обично и на таа возраст се јавува. Така да треба, значи, да се направи еден општ преглед, интернистички преглед, да се направи една детална крвна слика, да се провери крвниот притисок и да се направи преглед на очите. Пак ќе речам, мислам дека не се работи за нешто сериозно, но сепак треба да се види што тој спазам го предизвикува и да се превземе соодветна терапија. Многу често пациентите примаат терапија за крвен притисок и мислат дека е тоа регулирано, али сепак има некои периоди кога доаѓа до скок, кога они тоа не го осеќаат, а сепак тоа се рефлектира, може и на овој начин. Така да еден интернистички очен преглед не е така, доцна. Рече дека долг период е со проблемот, не го слушнавме дали побарал лекарска помош, дали се вратил на лекар, дали така направил преглед, а спомна да дека од еднаш месечно, па еднаш неделно, да, па сега секојдневно да не се дозволи неколку и во текот на денот веќе да дојде таа состојба, да, така? И да не предизвика некој друг проблем. Сепак тие спазми од нешто се предизвикани, так, најчесто е тоа некој, пак ќе речем, интернистички проблем. Так. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден. Ве слушаме, повелете. Поздрав голем до емисијата и до докторката. Ви благодариме. Вака, сега имам едно прашање. Имам 4 годишна кирка, прво. Значи, кај нас е констатирана естрабизамот е констатиран, меѓутоа со диагноза хипертропија, амблиопија и астигматимус миопикус. Па би сакала едно мислење од докторката, ние сме моментално само на очила, со диоптрија од минус 0,5 на двете очи. Добро. Би сакала, мислам да ми каже докторка, да што да превзимаме, дали да превзимаме сега нешто. Дали амблиопијата на едно око, диагнозата што ми ја кажавте е на двете очи или на едното око? Само на десното око. Само на десното. Колку има детето? 4 години. 4 години, да. Добро. Добро, ви благодариме за јавувањето. Да. Значи, мислам дека би требало да направат уште еден преглед, затоа што сосема е можно да офталмологот кој што ги има прегледано сепак им дал совет да прво се навикнат на очилата, па после да се превземат следни чекори, но не е лошо, значи, да се направи повторно преглед и да се направи обавезно на широки зеници, да се види точната диоптрија и да се види дали е окото кое што е, да кажам, наречено како амблиопно, слабо видо, и колку гледа. Ако е слабо видо, ако е тоа, ако пусти разлика меѓу двете очи, значи основно лекување овде би било затварање на здравото око, односно окото што е доминантно, за да може окото што е малку послабо да се вежба во гледањето. Так. Така да очилата овде не би играле толку улога ако е толку мала диоптријата, колку што има улога затварањето. Така да и тоа е во на права возраст детето, значи не треба да се многу чека затоа што таа слабовидост на некој начин окото се навикнува
веќе мислам дека треба да се превземат некои други чекори. Така дополнително да нека... до нешто сега во моментов го прават. Дополнително. Сосем е можно да очниот лекар, пак ја спомнам, оставил малку временски простор. Временски колку тоа затворање на едно толку? Индивидуално. Ако даде резултат, онда може да трае и подолго време. Так. Ако и после 6 месеци не добиеме резултат, некогаш знаеме и да го прекинеме. Све зависи од возраста на детето, колку е слабо видо окото, колку родителите соработуваат. Е така. Так. Продолжуваме со вашите јавувања и прашања, почитувани гледачи. Добар ден за следниот, повелете. Добар ден. Ало, добар ден. Да, ве слушаме. А се јавуваме така од Кикелија. Имам ќерка 2.5 години. И сакам да прашам, на десното око, срнката и бега на страна, некој лажен стребизам било. Направен е преглед? Да, да. Ни рекоа поза до 3 години така, после 3 години или научари, или некои вежби. Така. Добро. Добро. Ви благодариме. Доколку се работи за мало дете, значи некогаш знае да биде тој лажен страбизам, како што каже и пациентката, како што го нарекуваме ние псеудострабизмус, тоа е пред се поради положбата на очите, односно коренот на носот, кој што е карактеристична кај децата. Се уште коренот на носот не е баш развиен и особено кога се уморни, кога се плачливи, кога се пред спиење, знае окото да даде некој впечаток дека се криви, а да всушност тоа биде тој лажен страбизам. Добро е што биле на лекар, добро е што е тоа, значи, сепак проверено, затоа што е многу важно да ако не е лажен страбизам, се започне со лекување на време. Но, она што е битно, дали се правени, дали е прегледот правен на широки зеници, значи тоа е основно, за да кажеме дали на вистина нема тука некој проблем или не. Јас би советувала на гледачката, ако веќе била, онда можда за 6 месеци од тој преглед да сепак направи повторно преглед и да на тој начин тоа се следи. Но сосем е можно да станува збор за лажен страбизам. Како што им кажале, нели, да се чека до третата годинка, па да се види, нели, дали состојбата ќе се повлече, дали ќе остане, па тогаш ќе знаат и ќе се знае дали да се што да се преземе. Да, дали е прегледот правен на широки зеници, дали е направена скиоскопија, значи во тој смисол дали е тоа направено, така да нека направат уште една контрола кога ќе дојде време и тоа би било одговорот. Добар ден за следниот гледач, повелете. Ало, добар ден. Поздрав до вас и до вашиот гостин. Ви благодариме. Сакала да прашам вака. Мојата ќерка има сега 23 години, меѓутоа од пубертетот левиот очен капак и се спушта малку. Така да сега нормално девојчињата како што упражњаваат шминка, било што тоа многу повеќе се забележувам и забележувам дека кога е под стресна ситуација повеќе и се спуштам капачето на окото. Дали е тоа за да го решиме проблемот треба да се обрати на офталмолог или па каде да се обратиме? Така. Кога беше малечка до 3 години тоа окце малку и бегаше на внатре, меѓутоа после со текот на времето тоа си се среди. Да. Дали гледа добро? Тоа сте проверили? Гледа добро. Да, гледа добро. Меѓутоа проблемот е само на очниот капак. Така, јасно ми е. Добро. Добра. Во ред. Ви благодариме. Значи, овде очен преглед би требало да се направи, значи да се сепак исклучи дали окото добро гледа, затоа што има и одредени видови на страбизми кои што се пратени со мало спуштање на капокот, односно така како ретракција, како што ја викаме. Меѓутоа, најверојатно овде не станува збор за такво нешто. Јас би им советувала да се обратат на еден неуролошки преглед, значи кај неуролог, и да се види. Обично знае во пубертет или кај млади луѓе да се јават некои други, да кажам, проблеми кои што може да бидат потполно несериозни. Меѓутоа, сепак е ова во доменот на неуролозите. Така да, очниот преглед би требало, мада они веќе биле, значи она добро гледа и така. Добар. Така да, ако кога е повеќе уморна или така капакот се спушта, би требало да се направи неуролошки преглед. Не ја прашав гледачката дали има керката дупли слики или нешто, али веројатно ќе каже ако има такво нешто. Така да се обратат на неуролог. Преглед на невролог е оно што треба да го направат следно. Добар ден за следниот гледач, повелете. Ало, добар ден. Ве слушаме. Вака е, бебе, сега ви ќе наполни 1 година, предвреме родено е, значи една недела во 8 месец.
има како, сега така ми кажа, дискретен хоризонтален низгамус. Добро. Да, ве слушаме, продолжете. Дали тоа се лечи и како едното око, каде што му е тој низгамус, нели тоа, му е спуштен капакот. Малце му е спуштен капакот. Дали тоа се лечи, се третира некако, веќе сега една година му се појави негде на 7 месеци кој имаш. Дали детето било во инкубатор со оглед на тоа да. Дека колку да, време? Да. 2 недели беше во инкубатор. 2 недели. Прегледан е од очен лекар? Прегледан е од очен лекар и од неуропедијатар, значи. Так. И тоа е донесено, мислам, не знам, рекоа дека после 3 месеци на контрола, значи, а тоа е диагностицирано, дека е хоризонтален низгамус. Так. Не му игра многу, али се приметува. Добро. Да. Ке го слушнете веднаш и советот и одговорот. Да, тоа е тој нистагмус, всушност, кога очите титраат. Значи, тоа е нешто што не можам да кажам дека не се лекува, него се следи во текот на животот и се очекува со растот на детето да полека се стабилизира. Не може потполно да се изгуби, меѓутоа полека се стабилизира. Правени се некои експериментални обиди за операции на нистагмусот, да очите се смират во тоа своје движење, меѓутоа резултатите се сега за сега скромни, така да ќе почекаме понатаму, ќе видиме, може да ќе има нешто ново во медицината, али сега за сега останува да прават редовни контроли на офталмолог и да се види кога ќе детето малце подпорасне, колку гледа, дали има потреба нешто од наочари. Затоа што нистагмусот некогаш е пратен со одредена диоптрија, така да треба, значи, кога ќе може да соработува, да се види и видната острина. Значи, редовни контроли на офталмолог. Така. Да. Добар ден за следниот гледач. Повелете. Добар ден. Ве слушаме. Повелете. Се ја убам од Битола. Имам едно прашање. Значи, јас имам 28 години. Не знам дали тоа е страбизам. Имам десно здраво, но мрзливо око. Не ни на очари ни ништо. Значи, намален вид имам на тоа, а со сите функции здраво. И значи, цел терет ми е на другото око. Так. Дали може на 28 годишна возраст да се излече? Со што би можело и како? Така. Ова е добро прашање, затоа што ова е баш нешто врзано за темата. Значи, ова не е страбизам, али е слабовидост на окото, кое што во раната детска возраст можда не било истретирано, Односно искорегирано како што треба. Оно што треба да го спомнеме и тоа дека некогаш и кога ќе се превземат сите мерки, значи, кога детето послабо гледа на едното око и ние тоа не го забележиме, затоа што окото не се криви, Тогаш тешко можеме да приметиме дека едното око послабо гледа. Значи, ако тоа го забележиме како родители, го однесеме детето и почнеме да правиме редовни вежби на затварање, понекогаш не добиваме резултати. Значи, окото едноставно е поспано, мрзливо. Значи, во таа смисла, оно е вака како орган здраво, како што рече гледачката, но функцијата негова, поврзаноста со мозочниот центар е намалена. И едноставно оно функционира така што е побавно од другото око. Она што би било одговор е дека во денешно време се уште немаме одговор за амблиопијата. Значи, таа се лекува со затварање на здравото око до 7 годишна возраст, односно до 14, некакви резултати постигаме. Некогаш, повторно ќе спомнам, и не постигаме со сите обиди. Но веќе кога има 28 години, онда оставаме да видиме медицината што ново ќе донесе. Сега за сега немаме резултати со некој оперативен третман или на некој друг начин. Освен ако има некоја потреба од диоптрија која што сепак нешто ќе корегира, сепак нешто ќе придонесе. Меѓутоа, ако нема диоптрија, ако е окото здраво, а е слабовидо, оно си е, да речеме, како такво и гледачката веројатно нема некои други проблеми затоа што е она така навикната да функционира. Така. Да. Продолжуваме со вашите јавувања. Добар ден за следниот гледач. Повелете. Ало? Да, ве слушаме. Добар ден. Добар ден. Поздрав до вас и до докторката. Ви благодариме. Јас имам страбизам на левото око од една годинка. И носам наочари, ама сега сум возрастна и пред 2 месеци бев наочен лекар. Ми даде комбинирани наочари за
далеко и за близко. И ги носам на очарите 2 месеца. А на почетокот ме пече очите и ми сълзя. Ама сега последните 2 недели почнам да чувствам и главоболки. И все още ми сълзат очите и посебно левото око. Па, колко имате години? Докторката мисли някой може... Да, така. Колко години имате? Дали да продължам с населението или... Не знам. Да. Само ки ние кажете възрастта. 34. Така, така. Ви благодариме. Добро. Ова е со најдобра намера, значи од страна на офталмологот да ѝ помогне на пациентката да не мора да носи 2 пара на очари, него да носи комбинирани очила. Ако имала астрабизам како дете, најверојатно има некоја диоптрија и онда после веќе одредени години веќе не е доволен еден пар очила, него треба и други на очари кои што ќе бидат појаки за блиску. Но ако има цилиндар, ако има некои комбинирани диоптрии, тие се малку проблем за навикнување кај мултифокал.